Значи, денеска сме тука за да инаугурираме уште еден дел на инфраструктурните зафати кои што ги имаме како министерство, значи еден од столбовите инфраструктура. Денеска сме тука за да видиме дека навистина и од инфраструктурна гледна точка Центарот за трансфузија во Тетово, еден од регионалните центри, ги задоволува условите за нудење на таков тип на здравствени услуги. Знаете дека целта на министерството е дисперзија на здравствените услуги на ниво на државата и регионализација, и ова е во склоп на тој проект. Ние ќе продолжиме понатаму заедно со директорот да воведеме и да подобриме човечки капацитети кои што имаат потреба очигледно во Тетово. Се надевам дека понатаму ќе продолжиме и од аспект на технологии и нови можности за центарот, за да може да ги нуди во реално време и во согласност со европските стандарди. Посакувам дека граѓаните на овој регион, кои што земаат и даваат крв во овој центар, да продолжи и понатаму, бидејќи крвта е витален дел на секој граѓанин и во моментот кога тоа ни е најпотребно, треба да ги имаме складирани во реално време да ги процесуираме. Исто така се надам дека заедно и со директорот на болницата тука и со директорот на клиниката, заедно ќе положиме овој регионален центар да се подобри и да има стандарди кои што се посакувани и кои што се во склад со европските стандарди. Благодарам.